За вас не знам, но јас вакви горештини не паметам. Погледни ја Ана. Сака капри. Исто како мајка и кога беше мала. Чекај малку, мајка и се омажи за Мирко Рокерот. Е, мој Мирко, ни Р од Рокер, но Руменко, поната му е тука. Фриком сладоледи, веќе 35 години со вас.